Риби. Хороскоп за август. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. Август за тебе е како тивка длабочина што повикува на будење. Сето она што си го потиснувал, потиснувала, сега излегува на површина. Но не за да те оптовари, туку за да те ослободи. Ова е месец на интуитивни откритија, тајни пораки и нежна, но длабока трансформација. Љубов и односи. Ако си во врска, ќе почувствуваш потреба за повеќе разбирање и емоционална поддршка. Не се затворај ако нешто ти пречи. Август бара искреност. Посебно околу 11 август ќе дојде до клучен разговор. Но само ако се осмелиш да зборуваш од срце. Ако си слободен или слободна, можност за нова врска доаѓа преку сон, патување или случајна средба. Некој што изгледа погрешен ќе се покаже како вистински погодок, ако го гледаш со срцето, а не со стравот. Кариера и финансии. Не брзај. Работите ќе се случуваат за сцената. Нешто што не го гледаш уште, сега се подготвува. Ако работиш нешто креативно или духовно, август ќе ти донесе огромна инспирација. Очекувај од 19 август позитивни вести или поддршка од неочекувано место. Финансиски, не троши на импулс. Наместо тоа, вложи во нешто што те збогатува емоционално или ментално, не секогаш материјално. Здравје и енергија. Обрни внимание на водата. Дали ја пиеш доволно? Ова може да звучи банално, но токму телесната дехидрација ќе ти ја намали менталната јасност. Биди во контакт со природата, особено со реки, езера или море. Пливањето или медитација со вода ќе ти донесе ослободување. Сонот ќе биде интензивен. Води дневник на соништа. Предизвици и совети. Предизвик: нереални очекувања, бегство во фантазија, изолација. А совет: не мора да го знаеш целиот пат. Само да го почувствуваш следниот чекор. Довери се на внатрешниот глас. Најдобри периоди: од 7 до 12 август. Силна интуиција и емоционална јасност. 19 до 22 август. Позитивни вести, неочекувана помош. 28 август. Важно ослободување или прошка. Август те води наназад, но само за да се сетиш кој си или која си. Од таму почнува се. Интуицијата ти е водич и ако ја следиш, ќе најдеш одговори дури и каде што изгледаше како да нема прашања.